Граѓаните од Кочани, учесници на форумот во заедницата, се определија средствата од Швајцарската агенција за развој и соработка во висина од 50.000 франци да ги наменат за изградба на забавно-рекреативен парк во основното училиште Малина Попиванова. После успешно поминати три форумски сесии, работата помеѓу сесиите, дојдовме до она што е цел на денешната сесија, а тоа е учесниците на форумот да изберат што сметаат дека е најприоритетно решение, кое како развиен предлог проект би го избрале да се реализира од проектниот фонд од 50.000 швајцарски франци, обезбеден од страна на Швајцарската агенција за соработка и развој, поддржана од UNDP во соработка со општина Кочани. Посебно задоволство ми претставува оваа сесија, затоа што оваа сесија на некој начин претставува круна на целокупната повеќемесечна работа, како заедно со општината, со поддршка на UNDP, меѓутоа, ништо не би било, нели, реализирано доколку самите жители на општина Кочани активно не учествуваа на форумот, ги кажуваа, дискутираа за своите приоритети. Учесниците на форумот беа едногласни при изборот на овој проект, покрај кој се најдоа уште два: дигитализација на библиотечниот фонд во библиотеката Искра и формирање социјален клуб. Од листата на гласање во последен момент отпадна социјалниот клуб поради ставка која што проектот финансиски не ја поддржува. Реализацијата на забавно-рекреативниот парк во основното училиште Малина Попиванова е со цел да се уреди корисна површина од 10.000 метри квадратни, за да се подобрат условите за социјализација и инклузија на децата и жители од мултиетничка, мултикултурна и различна социјална средина. Проектот опфаќа изградба на детско игралиште, беседница за настава во природа, амфитеатрално прилагоден терен, патеки, спортско игралиште, забавно-рекреативен простор и игралишта за учениците со посебни образовни потреби. Просторот хортикултурно ќе се уреди со украсно цвеќе, високо зеленило и грмушести единици. Четвртата сесија од форумот ја затвори градоначалникот Илиев, кој се заблагодари на граѓаните на Кочани, на UNDP и на Швајцарската агенција за развој и соработка, затоа што форумот во заедницата овозможува директно учество на граѓаните во процесот на донесување одлуки на локално ниво, но и за транспарентно и отчетно работење на општинската администрација и зголемување на довербата во локалната самоуправа. Форумот во заедницата е дел од активностите во рамките на проектот на UNDP за јакнување на општинските совети. Петата сесија од форумот е последователна и ќе се одржи по завршувањето на реализацијата на изгласаниот проект.